Kočani se bori s ogromni požari. Požarni kari te ognot koji besneješe na tri lokacije okolo grada od Gogasneja do Utrinava. Ognot beše zakana za kukite, vikendicite, ovoštarnicite i pčelarnicite Vospančevo, na patot pomeđu Trkanje i Beli i po četvrti pat kaj fabrikata za voda. Jedan od pogolemite problemi kada što se očuvame dva do tri požari u isto vreme, imamo nedostatak kako na luje, tako i na vozilo v toj moment na dadeno mesto, bidiki si rasporedeni na tri lokacije po dve, tri vozila, toliko nije kapacitetom. Poradi ova napomošna kočanskite požarnikari, sinoki im pritrčaja kolegite od Štipi Vinica, a beja angažirani i vrabotenite vojavnoto predprijatije Vodovod i Nacionalni šumi. Na nekoliko lokaciji se dežuraše i gasneše do ranite utrinski časovi. Od Utrinava se brojat štetite, a za fatenata površina so ogan je ogromna. Значи првичната процедура, сега се дуват на компјутер и ги гледат после целосното ликвидирање на пожарите, проценка за само едни од пожарите запати околу 100 хектари, само едни од. За другиот се уште немаме ни близу проценка. Се работи за огромна површина. Не е целата површина со високи дрвја, меѓутоа, како што реков, сува трева и исто себе се шума. Честите пожари ги истрпеа капацитетите на територијалната противпожарна единица на Кочани. Тие се којдневно на терен гаснат најмалку на две локации. Сакам да упатам апел до граѓаните на општина Кочани, како и на општините Чишиново, Облешево и Зрновци, за крајна внимателност, кога одат низ полето, да не ги палат страништата, бидејќи сега имаме овие денови високи температури, и се соочуваме со секојдневни пожари 3 до 4, трошиме огромни ресурси, како финансиски, така и човечки, и каде и да е, можеме со овакво темпо, ако продолжиме, можеме да очекуваме и поголеми опасни последици. Само месецов во Кочанско во изден трет пат пожари беснеја на три различни страни. Речи си во сите случаи до сега причината е човечки фактор во вид на невниманије или намера со палење на страништата.